Ви благодарам, заменик председателке, почитуван министер, почитувани колеги. Како и вчерашниот амандман, така и овој амандман, ова е судбината, по 8 пат инако овој амандман го поднесувам, поточно од 2017 година. Веднаш на почеток го сакам да кажам дека до 2017 година општината најде средства делумно, односно 50%, да отпочне со изградба на колекторскиот систем и тој колекторски систем го изгради до центарот на градот. Меѓутоа, поради немање на финансиски средства не беа обезбедени, нормално беа стопирани градежните работи и сега затоа го поднесувам овој амандман по 8 пат, се со единствена цел да можеме да обезбедиме средства за да овој колекторски систем биде завршен. Почитуван министер, сакам да ви кажам со респект, нормално почит, дека сите овие сугестии што ги слушаме од кај вас, веќе овие сугестии беа применети и неколку пати од 2017 година до ден денеска надлежните од локалната самоуправа имаат одена во сите надлежни ресорни институции во државата. Меѓутоа, за жал, не се најдоа средства и понатаму станува овој сериозен проблем отворен кој треба да го решаваме. Зошто треба да го решаваме? Затоа што Кратовската река, кој е бил во Кратово знае, го дели градот на два дела и со тоа сакам да кажам дека бидејќи во неја се влеват фекалиите и атмосферскава вода и индустријската вода, Кратовска река представува реципиент на овие води што ги споменав пред малку. Со други зборови кажано, представува еден сериозен загадувач на животната средина. А знаете вие дека ова прашање околу заштита на животната средина доста се актуализира, особено последниве години, а и од амандманска расправа може да се заклучи дека голем број на амандмани се поднесени за обезбедување на финансиски средства за завршување на одредени комунални или изградба на одредени комунални инфраструктурни проблеми. И вчера го кажав и сега сакам да потенцирам. Ова важи генерално за сите. Во секој населено место, во секој град, па не мора да биде град, може да биде во некој село озбиен тип, мора да се решат неколку инфраструктурни проблеми. Тоа пред се водоснабдувањето, изградбата на колекторски системи, уредување на речното корито и пречистителната станица. Доколку овие проблеми не се решат, ние никој пат не можеме да очекуваме дека ќе живееме во здрава средина, во чиста средина. Значи, здрава средина значи и финансиски пари, финансиски потребни средства. Без финансиски средства ние не можеме да обезведиме и да реализираме таа зелена агенда. Ние како локална самоуправна општината, мислам дека не сме ви вчера го тоа кажав, во можност да издвоиме толку средства за да продолжиме со изградбата на овој колекторски систем. Инаку сакам да ви кажам дека за Кратово, кои не се биле, дека Кратово е град музеј, еден од најстарите градови на Балканот, затоа се дошли многобројните историски споменици и изобилува со едно богато културно наследство и затоа се нарекува град на мостови и кули. Ја во оваа прилика малку ќе се оддалечам, ќе ми извинете, дайте ми малку време, да кажам дека ние во 2016 година, по предлог на мене како пратеник, поднесовме закон за заштита на културното наследство. Меѓутоа поминаа 6 години, воопшто не се имплементираше ништо од тој закон. Сакам да кажам дека со оглед на тоа дека ние сакаме Кратово да биде туристичка дестинација и решавајќи ги овие проблеми со комуналните проблеми со изградба на колекторски систем, пречистителна станица, тогаш веќе Кратово навистина ќе создаде едни пристојни услови за еден убав квалитетен живот.
Во оваа прилика сакам да кажам дека мислам меѓутоа како колеги, како противници сакам да добиете и оваа информација. Мислам дека чувствувам ја и веројатно и вие го дадете тоа чувство дека министрите многу малку се присутни во локалните самоуправи. Дури некои министри не знаат, еве, пошто зборам доаѓам од Кратово, кај се наоѓа тоа Кратово, може да знае, меѓутоа никој пат не е стапнал. Министрите доколку не одат барем во годината еднаш два пати и да поразговарат, мислам ресорно да одат и да поразговарат со надлежните од локалната самоуправа, ние некаде можеме да ги решаваме оние приоритетни проблеми со кои општините се среќаваат. Да, доаѓаа министри овој пат, меѓутоа доаѓаа кога беа вклучени во кампањава. Но сакам да ви кажам, еве кампањата за заврши, сега сакам ово министерот за финансии да го замолам да пренесе дека потребна е една кооперативна соработка меѓу министерството и локалната самоуправа. Пак ќе се навратам, имам информација дека во Кратово сега алармантна е ситуацијата со распаѓањето на мостовите. За овие 5 години еден човек нема дојдено во Кратово од Министерството за култура да види во каква ситуација се. И покри тоа што има многобројни барања. Затоа, почитуван министер, сакам да вака ви сугерирам, треба да се воспостави една многу блиска конструктивна соработка меѓу вас и локалната самоуправа. Зборам не меѓу вас лично, зборам за министрите, за владата со локалната самоуправа. Без ваше присуство, без ваша помош, верујте ме дека никој од приоритетните проблеми на општините нема се решат и затоа мислам дека ова што го сугерираме треба навистина да го преточиме во дело. На крајот, еве уште еднаш ве замолувам, бидејќи се работи за здравје на луѓето, за чиста средина, ве молам амандманот да го прифатиме. Ви благодарам.